Мрак на еден од главните булевари во општина Карпош 8 септември. Уличните светла не работат повеќе од две недели. Телевизија 24 на терен. Ги прашавме граѓаните за ваквата слика. Велат тешко е да се живее во мрак, според нив оваа појава е честа и бараат одговорност од надлежните, бидејќи како што велат, плаќаат за улично осветлување кое не го добиваат во овој дел од градот. Тоа е катастрофално, мислам, воопшто што нема светло, луѓе може да се случи да удри некој да помине, да не го видат. Светло да нема, срамото ова, што нека доа да поправа нешто, нека направи, што само седиме и ништо не правиме. Еве сега забележав дека не е осветлено. И во Карпош 4 не е нешто осветлено. Не е во ред да нема, треба да има. Од општина Карпош апелираат град Скопје што поскоро да го реши проблемот со уличното осветлување на градските булевари, за кои се надлежни, со оглед на фактот дека тие имаат систем на кој може да видат кои булевари колку време е во дефект. Ние не сме надлежни за уличното осветлување, тоа е во надлежност на град Скопје. Тие имаат систем на кој може да видат кој булевар и колку време е во дефект. Став побаравме од град Скопје и на нивната официјална страна и на телефон, меѓутоа досега од таму одговор нема. Проблемот со уличното осветлување не е само во Скопската општина Карпош на делницата 8 септември. Лоцирани сме на средно водно, од каде што може да се види и во дел од некои скопски општини се живее во тотален мрак.